Стар Караорман е населба во која до 20 јуни треба да бидат асфалтирани 14 улици. По вчерашните обилни дождови, кои предизвикаа одредени проблеми, денес на терен меѓу жителите е градоначалникот Илчо Захариев. Сигурно е дека жителите очекуваат тоа да се направи преку ноќ за еден ден, но изведувачот има обврска до 20 јуни да ги заврши улиците во 14 улици во Стар Караорман. Синоќа имаше големо невреме во Штип и Штипско и сигурно е дека неасфалтираните улици им направија некои проблеми на жителите. Сакам само да им кажам дека ние би сакале за еден ден да се завршат улиците. Но сепак тоа е технологија на изработка на улици и таа постапка нормално ќе тече. Од тие причини, еве, јас сум денеска овде на лице место да ги уверам жителите на Стар Караорман дека изведувачот на работите, економскиот оператор, ќе биде задолжен лично од мене до 20 да ги заврши сите работи овде и да имат луѓето асфалтирани улици. Со оглед дека се работи за пообемен зафат, жителите треба да имаат трпение, им порача градоначалникот, кој најави дека веднаш по асфалтирањето на овие улици, механизацијата ќе се префрли во горната населба, каде што ИСАР работи на финализирање на канализацијата. Тука сме подлаги години и затоа тоа е добра намера од општината и градоначалникот за улиците. Ние едвај ги чекаме да се направат, али да се направат како што треба. Задоволни сме после колку години, ја не знам, на власт 10 години, оваа година убаво е. Што е направено, направено, што ќе се направи, убаво ќе е се. А најави дека улиците ќе бидат завршени во предвидениот рок и од изведувачот. Овие патишта ќе бидат брзо направени, веќе сме во тек на градењето. Извршени се некои позиција, тоа се поравнување, грубо поравнување, се идеме на фино планирање, машините се комплетирани, од денеска почнуваме активно да работиме. Инаку во сите досегашни зафати, водовод и канализација, заедно со улиците, општината има вложено над 1 милион евра. Со асфалтирањето на улиците се заокружува комплетното инфраструктурно уредување на оваа населба, каде што повеќе од 60 години не беше поставен ниту метар квадратен асфалт.